Со закројување на виното кај Жабарот започна одбележувањето на манифестацијата Дебармалски средби и серенади, во организација на Здружението Горотсвет и Здружението на пензионери при Општина Центар. По музичкиот почеток на манифестацијата следуваше символично засадување и закројување лоза, а гранката што беше исечена беше ставена во посебно шише со порака за мир. Откако заврши закројувањето, следуваше и беседа за виното. О вино, сакано мое, црвено и бело, опено и облеано со љубов, љубов цело. Од искони и со цареви си било, во сечие срце љубов си всадило. Сѐ уште во позни години те љубам и кога седам со восхит те гледам. Пораката за мир во шишето, со песната „Море сокол пие“, беше однесена на мостот, а оттаму пуштена во водите на реката Вардар, која треба да ја однесе и разнесе на сите страни на светот. Мир за поубав живот и посреќен живот на младите генерации. Треба да снимаме, ти се. Ајде. Идејниот творец на оваа манифестација, Живко Поповски Цветин, истакна дека оваа манифестација од 2002 година до денес ги збогатува случувањата во Општина Центар. Идејата ми беше, произлезе од тоа што имав една галерија на улица Црвена вода, каде што направив една изложба за овој настан, „Цвеќе на мирот“, и после тој настан со хорот „Серенада“ тогаш и со сите присутни на таа изложба тргнавме по улиците на Дебар Мало, пеејќи песни, серенади, и искрено да ви кажам, луѓето излегуваа на балкони и дури некои кои се сеќаваа на таквите настани плачеа од радост. Тоа започна 2002 година и од тогаш навамо, еве, секоја година ги организираме овие дебармалски средби. За прв пат оваа година во манифестацијата се приклучи и од Здружението на пензионери при Општина Центар. Овој настан прв пат Здружението се приклучи, но што реков, најмногу задоволство. Меѓутоа ќе гледаме да бидеме традиционално ортаци, сојузници во овој настан, ќе организираме и понатака. Огромна благодарност и до градоначалникот на Општина Центар Горан Герасимовски, кој со својата поддршка исто помага многу за активностите и на пензионерите и на граѓаните на Општина Центар да можат да ги негуваме традициите, културата, уметноста. Особено овој ден е посветен на виното и љубовта и мирот, посебно да го нагласиме тоа. Убав ден, убав настан, убава традиција, виното и песмата го веселат срцето. Да пожелуваме на сите среќа, здравје и мир во светот. Поддржувач на оваа манифестација е и Општина Центар, а на истата присуствуваше и градоначалникот Горан Герасимовски. Секогаш тука да поддржи одлични настани, како што е овој денеска, заедно со почитуваниот друг Цветин и со Здружението на пензионерите, да го одбележиме денот на љубовта и виното. Цветин ја раскажа целата агенда, како почнува и каде ќе завршат денешните дебармалски средби и серенади. Одличен настан за кој што искрено сум горд, кој што по 24-ти пат една долга и одлична традиција која што ја почитуваме во општината заедно со пензионерите и со почитуваниот Цветин, продолжува во општина и во иднина да одржуваме вакви одлични настани, каде што преку порака за мирот посекуваме мир во светот, но и го одбележуваме и почитуваме на боемскиот живот, кој што го има токму овде во Дебармало, посекуваме да има среќна. Од кај Жабарот, преку градскиот парк, се упатија кон споменикот на Гоце Делчев во градскиот парк, а оттаму во Дебармало, посетувајќи кафеаните, закројувајќи вино и пеејќи македонски песни. Традиционално беше и поделена и погача, а сите учесници во поворката, заеднички под прозорот на една дама, пееа серенада. Манифестацијата заврши кај Апче, заблажувајќи се за целата година да биде блага и успешна.